Finska bez odlaganje treba da aplicira za členstvo во НАТО, порача денеска председателот Саули Нинисто и премиерката Сана Марин. Одлуката дали Финска официјално ќе побара членство во Алијансата ќе биде соопштена во недела, откако предходно ќе биде разгледана од парламентот. Финска дели 1300 километри долга граница со Русија и досега евентуалното членство во НАТО не беше сериозно разгледувано во Хелсинки за да не го антагонизираат својот сосед. And there's no way back to that status quo we had before February 24th. The Finnish philosophy had been, you know, try to maintain, you know, good relations with Russia. That was one part of our security policy. Но по инвазијата на Украина, подршката за членството во Алијансата драстично се зголеми. Strong popular support has been expressed in extensive polling, which has been followed by thorough consideration and respective decisions by Finland's political parties. Actually, almost all parties have had their extraordinary meetings on the NATO topic now during the last months. Покрај Финска на истиот ден одлука дали да побара членство во НАТО ќе објави и Шведска. Москва веднаш обвини дека потегот представува закана за Русија, а портпаролот на Путин Дмитрий Песков изјави дека нивниот одговор ќе зависи од начинот на распоредување на новата воена инфраструктура во Финска. Военная инфраструктура Альянса к нашим границам не делает мир, а главное наш европейский, евразийский континент более стабильным и безопасным. Это однозначно. Песков исто така објави дека Путин веќе наредил зајакнување на одбранбените способности на западните руски граници, но финскиот председател негира дека приклучувањето на неговата земја на НАТО представува закана за некој и ја обвини Москва дека со нејзините постапки ја приморала Финска да го направи овој чекор.